Со света архиерејска литургија во соборниот храм Свети Никола, на која покрај голем број свештени лица, чинно учествуваше архиепископот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, господин Стефан, како и митрополитот Брегалнички, господин Иларион. Утринава започна вториот ден од одбележувањето на Денот на градот Свети Никола. Традиционално, потоа преку главните улици беше спроведена литија во присуство на голем број граѓани. По литијата се кршеше празничниот колач, на кој и претходеше празнична беседа на митрополитот на Брегалничката епархија, господин Иларион. Денеска е овој ден радосен за сите нас, кога го прославуваме големиот учител, големиот богослов, големиот молитвеник пред престолот на Севишниот Бог, но исто така за нас денеска е и посебна радост што еве денеска градот Штип го слави како својот покровител и целата Брегалничка епархија, бидејќи Светиот Николај низ вековите до денеска секој пат го чувал и го штител овој народ и се молел за сите нас. Го молиме и понатаму да не чува и да не пази, да го пази градот Штип, да ја пази Брегалничката епархија, како миротворец, како човек кој што го љубел Бога и кој што живее со Бога во вечноста, да се моли за мир и благосостојба во целиот свет, за мир во нашите души, за љубов, за единство, за соживот и секој пат по неговите свети молитви да бидеме Христови, да го живееме Царството Небесно на земјата и да продолжиме да го живееме со Бога во вечноста и со Свети Никола. Нека е честит и вечен празникот и за многу години сите да сте живи, здрави и благословени. Амин. Обраќање на големиот настан имаше и градоначалникот на општината Иван Јорданов. Општина Штип, заедно со Македонската православна црква, традиционално го слави Свети Никола како заштитник на нашиот град Штип. Денес имавме една утринска литургија, потоа литија, на која што чиновно учествуваше неговото високопресвештенство, архиепископот Охридско-македонски, господин Стефан. Посакувам мир, берекет, напредок, развој во нашиот град. Штипјани масовно го слават Свети Никола, на нив им посакувам добро здравје и за многу години да го славиме овој празник, кој што е заштитник на нашиот град и кој што, верувам, по заедничките молитви ќе овозможи развој и напредок во нашиот град. За верниците и граѓаните, денешниот чин е посебно доживување. Какво е чувството денес? Празнично, убаво, весело. Прво да го честитам патрониот празник на градот. Многу убаво, организирано од градоначалникот. Супер. Прекрасно, прекрасно. Многу убаво. За мрак, да ми бидете живи и здрави. Вчера, во контекст на празничната програма, се одржа и свечена академија во чест на носителот на орденот Свети Никола, академик Јордан Поп Јорданов, пропратено со празнична вечерна богослужба, по која беа доделени овогодинешните признанија 19 декември и орденот Свети Никола. Голема чест за мене и мојот покоен сопруг, за децата, за внуците и за правнуците што го добивме ова признание. И двајцата сме штипјани и врзани за Штип и мислам дека ова признание ќе му беше мило да беше жив. Голем човек беше, голем научник, не беше голем верник, оти беше филозоф и верата на друг начин ја прифаќаше, ама дома ги почитувавме сите 10 Божји правила. Филозоф, атомски физичар, енергетичар, па ја го уведав и во психологијата, бидејќи јас се занимавам со неуронаука, па и тука ми помогна на тој начин да дојдеме до тоа како умот ја создава мислата. Благодарна на Штип и на штипјани. Нека е честит празникот. Светецот Никола е вековен заштитник на граѓаните во Штип и сите добра на градот и тој е најголемиот и најзначајниот верски духовен празник на градот.